Делегација составена од ректорот на Универзитетот во Сплит, професор доктор Иван Павиќ, деканите на Филозофскиот и Економскиот факултет од Сплит, професор доктор Александар Јакир и професор доктор Жељко Гарача, како и директорот на Институтот за јадранска култура и мелиорација, професор доктор Шлавко Перица, го посетија Универзитетот Гоце Делчев. Делегацијата пристигна со цел продлабочување на соработката меѓу Универзитетот Гоце Делчев и Универзитетот во Сплит. Идејата на двете страни е воспоставување на потесна соработка со Економскиот и Факултетот за образовни науки. Се разговараше за можноста за отворање на заеднички студии во третиот циклус на овие два факултети и за можноста за размена на професори меѓу факултетите. На заедничките средби стана збор и за соработката меѓу Институтот за јадранска култура и мелиорација и Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев. Соработката меѓу двете институции започна како резултат на соработката што УГД ја имаше со професор емеритус Јосип Милат, кој на неколку наврати држеше предавања на Факултетот за образовни науки при УГД. Соработката е започната по иницијатива на УГД да ја преведе книгата на хрватскиот професор Јосип Милат и студентите од Факултетот за образовни науки да имаат можност да ја користат во својата настава. Станува збор за книгата „Педагогија, теорија за оспособувањето“, која е преведена на македонски јазик. За време на посетата, делегацијата од Сплит ги посети просториите во новиот ректорат, лабораториите во Кампус 2, Земјоделскиот факултет и Инфоцентарот на УГД.